Рокот за пријавување првачиња за еднократна парична помош од 3500 денари што ги доделува Општина Аеродром на првооделенчињата запишани во основните училишта на нејзина територија е продолжен до 15 септември, информираат од Општина Аеродром. Покрај оваа одлука за продолжување на рокот за пријавување, олеснети се и критериумите, така што е доволна лична карта на само еден родител. Одлуката за доделување по 3500 денари за првооделенците прв пат е донесена оваа година во Општина Аеродром. За оваа намена, општината има издвоено околу 2 милиони 800 илјади денари од сопствениот буџет за околу 800 првачиња. Целта на овој проект е да се олеснат трошоците на родителите за новиот ученик во семејството. На овој начин ги враќаме парите назад кај граѓаните, овозможуваме пријатен почеток на првата учебна година и подобри услови во образовниот процес за секое дете, изјави градоначалникот на Општина Аеродром Златко Марин. Образецот за барање за доделување еднократна парична помош на семејствата со прваче во учебната 2018-2019 година на подрачјето на Општина Аеродром може да се подигне во општината или да се симне од општинската интернет страна. Барањата може да се поднесат во Општина Аеродром секој работен ден од 9 до 15 часот во канцеларија број 19, а исплатата на паричните средства е предвидена за почетокот на учебната година.